Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Хаосот и скандалите во здравството со оваа власт станаа секојдневие. Дури и здравјето на дечињата е под силен удар. После 40 години е доведено во прашање работата на единствениот оддел за бронхоскопија во државата. Многу важна за здравјето на децата. Само поради самоволие на директорката на клиниката во Козле, Каролина Симовска, која Таравари и ДПМНЕ упорно ја штитат. Последен скандал на оваа клиника е со докторката Јосифова, искусен лекар со 27 години работно искуство. Симовска ја брка од работа и ја остава на улица. Замислете, само затоа што сакала да спаси детски живот. Срамота. Ова е мобинг, лични напади и малтретирање на лекар, врвен специјалист кој целиот свој живот го посветила на борба за подобро здравје на децата. Тоа го доживуваат докторите денеска во здравството. Пред овој скандал, врвни специјализирани доктори за бронхоскопија си поднесоа оставки поради нејзиното скандалозно однесување. Згора на се, клиниката Козле се соочува и со сериозни недостатоци на неопходни медицински апарати и материјали, вклучително и баскет апарати, кои се клучно значење за детските пациенти. Неспособноста и хирувите на Симовска се на директна штета на најважното, а тоа е здравјето на децата. Целолекарски колегиум на клиниката Козле се крена и бара смена на Симовска, само ДПМНЕ и Таравари упорно ја штитат. ДПМНЕ и Таравари се соучесници во хаосот на клиниката Козле и се ставаат во заштита на мобингот, непрофесионалноста и нападите врз лекарите. Дали власта на ДПМНЕ е свесна за штетата што ја прават, што сакаат да нема кој да ги лечи децата? Имаат ли грам осет овие луѓе или партијата им е поважна од животите на децата? Наместо да ја штитат Симовска, Таравари треба да застане во одбрана на децата и лекарите кои посветено се борат за нивното здравје. За драматично лошите состојби на клиниката мора да има одговорност. Таравари и ДПМНЕ да престанат со партиска заштита, да преземат итни мерки за заштита на децата, лекарите и здравствениот систем. И Симовска веднаш да биде разрешена. Здравјето на децата нема цена и нема партиска припадност. Ви благодарам.